Годинава во прво одделение Штип се надева на 538 дечиња. Ова се бројки добиени од патронажните служби, а кои се однесуваат на родени деца во годините кои се опфатени со уписот на ученици во прво одделение. По училишта, очекуваната бројка изгледа вака. Во основното училиште Ванчо Прке се очекуваат 153 деца, во основното училиште Гоце Делчев 183 ученика, во училиштето Славејко Арсов 40, во училиштето Димитар Влахов 86 и во Тошо Арсов 80 ученика. Ова се очекувањата, но во пракса бројот на запишани првоодделенчиња секогаш е помал, зашто многу од нив се родени овде, но растат, живеат и се едуцираат на други места. Тенденцијата на осипување на децата, на учениците е очигледна, тоа го покажува и бројот на деца кои се опфатени во одделенијата од прво до четврто одделение, дека бројот на деца е се помал, а и бројот на одделенија се намалува во одредени училишта. Лани во прво одделение во Штип тргнаа 415 првачиња. Колку ќе тргнат годинава ќе се знае по завршувањето на уписите кои траат од 1 до 31 мај. Сите оние родители кои нема да ги запишат децата во прво одделение се соочуваат со казни од 60 до 80 евра по дете.